да завршам со факултет и си одам од државава. Не знам колку пати го имам слушнато тоа, а сигурна сум дека секој од вас исто така го има слушнато тоа, ако не и го кажал не знам колку пати во животот. Меѓутоа, мене денеска ме интересира мислењето на оние студенти кои што сакаат да одат, да, во странство да работат, меѓутоа и да се вратат овдека и овдека да ги применат оние искуства и знаења кои што ги стекнале во странство. Излегов денеска да направам муабет со студентите, нормално со оние кои што ќе сакаат да прават муабет со мене, пошто знам дека обично се плашат од камера, меѓутоа, ајде да видиме што ќе се случи. Дали може едно прашање да ви поставам? Не, не. Не, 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 не. Извинете, ние не сме баш. Не, не, не. Дали сте размислувале за работа во странство? Да, преку work and travel, да. Да, сум размислувала. Да, work and travel. Да, сум размислувал да одам на work and travel. Сега моментално не. Да. Значи, би одел? Ќе одам. Ако дај Господ лето. Да, сум размислувала и сум ги разгледувала опциите кај можам да одам и понудите за работа во странство. Сметам дека има многу добри понуди и сметам дека е една апсолутно фантастична шанса да одиш да работиш во странство, каде што ќе земаш америчка плата и ќе се запознаеш со многу други луѓе, многу понови стандарди. И навистина сметам дека секој студент треба да си ја проба среќата за да аплицира за да работи во странство. Зошто би сакала да одиш? Затоа што таму би можела да земам многу повеќе пари од тука, многу повеќе искуство и најверојатно би сакала и да останам, пошто животот таму е многу подобар него тука. Има многу повеќе пари за разлика од кај нас. Па најпрво да заработам некоја пара, исто да стекнам нови искуства, да запознаам луѓе. Зошто сакаш да одиш? Па ме мотивирал брат ми што бил четири пати. Познанства, пријателства, пари, шетање, едно друго. Па прво искуство, па потоа исто така и да видам, да прошетам. Па да ја видам Америка, нормално. И за малку за пара некоја да се направи на страна. Можност да прошетам и да работам. Преку work and travel не баш. Зошто не би одел? А, не ми се работи цело лето некоја досадна работа така. Гледам првин да завршам факултет. Значи, на пример, ако одам да работам во странство, ќе изгубам, знаеш, некој предмет или два. Што ќе сакам да го користам лето за учење. Така да work and travel за работа после факултет, првин гледам да завршам. На нешто као work and travel или? Па може, дали преферирам нешто поврзано со стругата. До сега не сум била. А зошто? Ова ми е прва година на факултет и сакав конкретно за ова лето да аплицирам, но сметам дека ќе ми бидат малце поголеми шансите за втора година, од кога ќе завршам прва. Само до сега не сум бил поради тоа што имав летни испити. Па не сум отишол, не знам, не сум се одлучил некако. И од дома малку ме притискаат да не одам, но ова лето планирам, можно е да одам. Алјаска поточно.